кои можни последици се случуваат во случај кога немаме соодветна физикална терапија или не е правена како што треба професионално ова физикална терапија? Така, доколку имаме оперативен зафат, например, да речеме на колено и доколку не сме правеле физикална терапија, може да имаме последици во флексија, во екстензија на коленото, при одење да имаме проблем исто така при газење, доколку настанала да речеме повреда на скочниот зглоб, ние не сме ја третирале и не сме ја лекувале, бидејќи за таа повреда е потребно например да речеме да се прави видови од физикална терапија, електротерапија, мануелна масажа, кинезитерапија, тоа се индивидуални вежби со физиотерапевт. Секако тој зглоб ќе остави последици, нема да биде исто флексибилен зглобот како што бил претходно доколку не биде истретиран од физиотерапевт и доколку физиотерапевтот или лекарот не потврдат дека зглобот е во целост излекуван и пациентот или клиентот може да започне некоја одредена физичка активност или некоја друга активност која што ќе му е потребно да функционира во секојдневието. Еве, например, да речеме, доколку не се третираат овие проблеми соодветно со физикална терапија, при секое започнување на спортска активност може да дадат успорување, односно испречување во процесот на вежбањето.